Во животот те следат многу успеси. Затвораш едно животно поглавје, потоа преминуваш на следно. Завршува еден период од животот, потоа со леснотија преминуваш на следниот. Имаш сѐ поголеми амбиции, сѐ повеќе мотивација, сѐ поголеми цели. Знаеш дека сакаш да зграпчиш сѐ што можеш, бидејќи овој живот е сѐ што имаш. Додека се движиш со брзо темпо, обидувајќи се да ги исполниш сите свои потенцијали и да доживееш сѐ што посакуваш, со тек на време сѐ почесто се соочуваш со прашањето: што е следното нешто кое може да ме исполни? Како што одминува животот, сѐ повеќе си свесна дека времето брзо лета и се прашуваш: зарем мора сето ова да има крај? Како изгледа тој крај? Има ли некој кој ја решил оваа мистерија? Вечност. Вечноста е крајот. Човекот знае дека е ограничен со години, сила и здравје. Затоа, колку и да е успешен, најпрво длабоко во себе чувствува повик што го тера да најде смисла во тоа што го прави, а потоа чувствува и повик да размисли дека постои нешто поголемо од самиот себе. Тоа чувство не лаже, вистина е. Овој живот не е сѐ што имаме. После него доаѓа вечноста, а вечноста е истовремено и крај, но и нов почеток.